Околу 90 ученика се отпишале од основните и средни училишта во Штип во првото полугодие, а 40 се ново запишани. На крајот на првото полугодие податоците покажуваат дека поголеми промени има во основните училишта, од каде заминале 50 деца, а нешто помалку за 4 месеци се отпишале од средните училишта на територија на Штип. Од друга страна, радува фактот дека има и деца кои се враќаат од странство и продолжуваат со образование во Штип. Податоците говорат дека во основните училишта завршиле вкупно 3558 ученици, а додека во средните училишта завршиле 1852 ученика. Е сега, значи, имаме промена на состојбата и тие бројки не се конечни. Учениците почнуваат во септември, меѓутоа се случува во текот на годината, во текот на првото полугодие, ова, како што е случајот за овие податоци што сега ги кажуваме, да се отпишат од училиштето и да се запишат во некое друго училиште, било на територијата на општина Штип или во некоја друга општина. Така што тој број отприлика изнесува, значи, околу 50 деца се отпишале од основните училишта, додека во средните се отпишале 38 ученици, но затоа пак имаме и ново запишани ученици кои што изнесува околу 40 на ниво на општина, кои што дошле од други градови, односно од други училишта, едни од едно училиште во друго и така. И понатаму најголема причина за отпишување на учениците останува миграцијата. Дел од семејствата заминуваат во друга држава и заради ова и децата се отпишуваат од училиште. Но споредбено со претходните години, бројката на деца кои заминува се намалува. Мислам дека имаме намалување на бројот на ученици кои што заминуваат во странство од претходните години, бидејќи таа бројка беше поголема од минатите години. Оваа година сепак постојат семејства кои што заминуваат сѐ уште, но се надеваме дека тој тренд е во опаѓање и дека ќе се намали процесот на миграција. Зимскиот распуст ќе трае до 19 јануари, а веќе од 20 дечињата се враќаат во училишните клупи.